Денеска станува јасно дека буквално работите забрзуваат до нашето полноправно членство. Позади мене се нашите простории како држава членка на НАТО алијансата и очекуваме негдека до втората половина на март основните подготовки за нашата мисија овде да бидат завршени. Тоа значи дека нашата мисија, и политичкиот и одбрамбениот дел, ќе биде буквално дел од седиштето на НАТО, како што ние, Република Северна Македонија, ќе бидеме и официјално дел од алијансата. Сите подготовки се завршени. Нашето учество и на денешниот состанок на министрите за одбрана беше учество на де факто членка на НАТО и членка на НАТО која што покажа дека е можен брз прогрес и можно е да се почитуваат плановите и своите дадени ветувања. Така што денеска мислам дека чувме добри вести и во поглед на ратификациите, меѓутоа и во поглед на фактичките наши подготовки да станеме членка на алијансата.